Што сметате дека ја предизвика вашата хетеросексуалност? Дали е можно вашата хетеросексуалност да е само фаза која што ќе ја надминете? Дали е можно вашата хетеросексуалност да потекнува од страф од истиот пол? Зошто вие хетеросексуалците се обидувате да ги натерате сите да бидат со вашата сексуална ориентација? Ова се само дел од прашањата во работната тетрадка за средношколци за предметот Образование за животни вештини. Автор на прашалникот е известен Ерик Джост, активист и обучувач на адвокати за млади, а учебникот е одобрен од Бирото за развој на образованието. Ваквите скандалозни прашања предизвикаа бура од реакции на социјалните мрежи, а меѓу првите што реагираше е доктор Александар Митов, кој преку Фейсбук го повика министерот за образование Јетон Шакири да ѝ даде објаснување на јавноста. Што се случува, луѓе? Министре Шакири, во ред ли е ова? Ова ли се вредностите на ДУИ? За СДСМ не ни прашувам. А едно друго прашање од учебников пак вели, од кај знаеш дека хетеросексуалноста не ти е само фаза? Демек да се предомисли детето, не можам да верувам колку тенденциозно е пишувано, со јасна намера да ги збуни децата, да ги тера во тој правец. Напиша доктор Митов. И пасторот на Евангелската црква Филип Иванов реагира дека прашањата се манипулативно формулирани и насочени кон децата. Ете, вакви пострашни нешта доправа се готват во кујните на сите невладени организации. Поради ова и еден куп други нешта, апел до вас родителите. Обрнете поголемо внимание на своите деца. Внимавајте што им се сервира како нормално, бесстрашно, предизвикајте ги авторитетиве и дајте им дознаење дека нашите деца се наши деца. Не и припаѓаат на државата или на родовите идеолози кои сакаат да експериментираат со психата, односно душите на децата и младите. За доброто на децата ова нема да им помине. Напиша Иванов. За проректорот Мишко Џидров од Универзитетот Гоце Делчев Штип, се почестите спорни содржини не се добра правец во образованието. Последиците се далекусежни и тешки. Сметам дека промените, честите промени во сите нивоа на образование во нашата држава негативно влијат. Имаме примери со промена на власт, да се промени веќе текнува програма. Сето тоа понатаму се одразува и врз учениците, и за врз сите кои што се вклучени во образовниот процес и професорите. Така да моето размислување оди во насока дека е потребно и тие стратегии кои што ги имаме да се спроведуваат на подолг временски период, ако нели постои можност да се разработи нова стратегија која што би ги офатила сите чинители, почнувајќи од учениците, од нивните родители, до невладениот сектор, до опозиција, опозиција и понатаму кој како ќе продолжи понатаму да нели да ги спроведува тие таа стратегија да биде образен да ги спроведува тие активности кои што биле дефинирани. Само на тој начин ќе имаме едно долгорочно спроведување на таа стратегија, долгорочен пристап према високото образование, односно не високото, сите нивоа на образование и ќе имаме видливи резултати.